Пред спомен обележието во касарната Страшо Пинџури на местото каде што се урна армискиот хеликоптер, венци и цветиња положија делегација од Министерството за одбрана и Генералштабот, од кабинетот на председателот, од Обштината Петровец и најблиските на загинатите. Несреќата се случи пред 9 години кога 11-те македонски мировници се враќа од мисијата Алтеа во Босна и Херцеговина. Скопското обвинителство истрагата ја затвори кон крајот на 2011 година, без кривична одговорност. Образложението беше дека необучеността на пилотите за управување во сложени временски услови и лошото време биле главните причини за уривањето на армискиот Ми-17.